минатата година имавме и гости, затоа што бевме во помал број. Оваа година веќе сме во поголем број и не можевме, бидејќи сме премногу ангажирани, не можевме да се вклопиме и да има во, не можевме да поканиме гости, затоа што бројката лани што беше со гостите, оваа година е само со фолклорна низа. А тоа значи дека речиси сите генерации кои што вежбаат во фолклорна низа ќе бидат дел од овој концерт, барем колку што ве разбрав. Да, да, сите. Значи и ветеранките, и децата, имаме три групи деца, сите ќе бидат опфатени, дури најмладите, што да кажам дека тие тек почнуваат, тие ќе имаат две хореографии, за така да ги поттикнеме, за да бидат, да им биде поинтересно. И да бидат посветени на македонскиот фолклор. Може да ни кажете кои се хореографии ќе имаме можност да ги видиме? Па Егејско оро, Самиотиса, Бовчанско, Билјана платно белеше, Водарки, Тресеница, Беровка ратевка. Што значи некаде околу 10 хореографии ќе има, да. Тоа значи дека некаде повеќе од еден час ќе има. Повеќе, да, повеќе од еден час, да. Затоа што некои траат пократко, некои траат подолго ора, значи саат, саат и 15, час и 15 минути сигурно ќе биде.